Почитувани млади, како претставник на Министерството за спорт, ми претставува особена чест да ви се обратам по повод подготовките на два исклучително значајни настани за младите во нашата држава: Светското првенство во ракомет за средношколци и Плаза спортските игри за млади, кои ги реализираме заедно со Федерацијата за училишен спорт на Македонија. Министерството за спорт, како институција што стои посветено за младите и нивниот развој, има јасна цел: да создадеме безбедна, поддржувачка и мотивирачка средина во која секое дете и секој млад човек ќе може да напредува преку спортот. Овие два настани се доказ за нашата стратегија да инвестираме во младите, во масовноста, квалитетот и во вистинските вредности. Ова се две масовни спортски манифестации кои значат шанса за младите и промоција за спортот, но и промоција на нашата земја, на нашата спортска култура и на младинскиот потенцијал кој го поседуваме. Светското училишно првенство е признание за нашата заложба спортот да биде составен дел од животот на младите. Овој настан е една поширока платформа која го поврзува спортот, образованието, младинските политики и интернационалната соработка. Плазма спортските игри за млади претставуваат најмасовна регионална спортска манифестација за млади. Илјадници учесници од цела Македонија ќе имаат можност да се натпреваруваат, да се дружат, да ги развиваат своите спортски и животни вештини. Овие два настани се силна порака дека Македонија верува во своите млади и вложува во нивниот развој. Спортот не е само резултат. Спортот е воспитување, здравје, дисциплина, тимска работа и карактер. Затоа, дозволете ми да упатам порака до сите млади спортисти. Вие сте срцето на овој процес. Ќе продолжиме да вложуваме, да поддржуваме и да градиме можности за новите генерации. Ве очекуваме на терените, со многу енергија, фер плеј и љубов кон спортот.